Дали знаете дека Ичко Македонец или Чокакаллија, турски збор што значи многу умен, пристигнал во договореното време како представник на Караѓорѓе во Истанбул. Тој зборувал германски, српски, руски, турски и грчки јазик, а роден бил во Воден. Султанот на своите најдоверливи луѓе им рекол после 20 дена, без оглед како ќе одат преговорите, да го отрујат Ичко и ке странските представници, веднаш да прошират вест дека човекот што дошол изгледал блед како да носи некоја скриена болештина во себе. Минало месец и пол, султанот повторно ги собрал своите луѓе и ги прашал зошто се уште не го отруле каурот. Тие му рекле дека е премногу предпазлив, но наскоро ќе го отстранат. Султанот сугерирал да му стават отров во јадењето. На ова добил одговор дека Ичко јаде само варени јајца, сам си ги купува, сам ги вари, сам ги лупи и веднаш ги јаде. Пие само вода која ја купува од случајни продавачи. Тогаш султанот се согласил да се склучи мир и така е постигнат така наречен Ичков мир. Во српската традиција ова е извртено и е претворено во чокалија, а употребата на тој збор е за македонците. Дали знаете дека кон крајот на 60-тите години, кога започна да се полни вештачката акумулација на Дебарското езеро, бидејќи Гореничкиот мост, по кој минувал познатиот пат Вија Игнација, беше под заштита на Заводот за заштита на културно-историските споменици, неговите камења беа дислоцирани со цел тој повторно да се изгради над реката Радика во делот на областа Долна река. Но тоа не се случи. По демонтирањето, конструкцијата и камењата беа лоцирани во еден објект во близина на Бошков мост. Потоа имаше одложување на подолг период, а камењата, како што врвеше времето, исчезнуваа. Добар дел од тие камења завршија во изградба на авлиски ѕидови во некои дебарски населби. Интересно е да се каже дека Горенечки мост, како објект, се уште е на листата на заштитените културно-историски споменици.